Гордоста е огромна да се носи репрезентативниот дрес на Македонија, особено на сениорската фудбалска репрезентација. Со грбот на Македонија и на Фудбалската федерација на Македонија ве поздравувам во некаде 12 минути до 11 часот. Отвораме нова тема. Ве информираме или пак ќе ви дадеме неколку информации, точни и прецизни, за тоа каде оди македонската сениорска фудбалска репрезентација. До каде сме, кои се плановите за војднина и што се сме постигнале во изминатиот период. На оваа тема со селекторот на македонската фудбалска репрезентација Игор Ангеловски. Добар ден, добрен ден. Добар ден, ви благодарам за поканата. Навистина е честа голема, чувството е одлично. Сето тоа би го надоврзал и на репрезентацијата. Имаме голем број на таленти, мотивот е присутен, се гледа на пред секој надпревар, пред секој собир што го правите и така натаму. Може би малко од малко недостасуваат резултати, или велите не? Се согласувам, значи, и со мотивот, и со носењето на репрезентативниот дрес. Стварно е чест и гордост да го носиш и ние што сме во репрезентацијата, и се согласувам дека резултатите недостасуваат. Значи, резултатите што сениорската репрезентација во минатото ги постигнува и едноставно не содействуваат со она што сите го посакуваме, сите искрени љубители, сите нели љубители на фудбалската игра, и јас се надевам дека тие резултати во брзо време ќе дојдат и сите заедно ќе се радуваме на тие резултати. Еве, релативно краток временски период сте на жешкото столче на селекторската позиција. Идат ли плановите според веќе зацртаните на почеток цели? Успеате ли да ги едноставно да ги држите конците под контрола? Во тоа може би не се сомневам, затоа што сте и таква личност, таков човек, но успевате ли да ги реализирате плановите? Па добро, морам да кажам дека квалификацијскиот циклус што току започна, одигравме еден надпревар во Албанија, пред тоа имавме неколку пријателски надпревари и не ми требаше доволно време да ја согледам ситуацијата во репрезентацијата. Мене неколку работи ме радува, тоа е таа позитивна атмосфера што моментално владее во репрезентацијата. Се трудиме, значи, онака како што доликува на едни репрезентативци, да се однесуваме за време на собирите, за време на надпреварите, зашто знаеме во минатото дека имаше и многу несакани случувања во репрезентацијата. Сето тоа, мислам дека веќе е минато кога се однесува националниот тим. Моја главна цел кога дојдов на селекторското столче беше, најавив дека во план ми е да ја подмладам репрезентацијата со фудбалери кои моментално настапуваат за U21 и со постоечките да направам еден тим кој ќе број од 25 фудбалери кои долго време ќе игра заедно. Моментално не сум во можност тоа да го направам, бидејќи фудбалерите од U21 се во квалификации и сите добро знаеме дека се на прагот на пласман на едно големо надпреварување, што е стварно остварување за секаков почит, и сето тоа само ми дава за право дека тие најави што ги имав уште кога дојдов за селектор, значи тој квалитет што го видов во тие U21 заедно со постоечките репрезентации, дека можеме да оформиме еден тим кој подолго ќе игра заедно и ќе ни ги донесе ние резултати кои сите ги посакуваме. Што недостасува во овој квалификацијски циклус, во изминатите, дали сега нешто намирисувате, нешто што би било проблеми во текот на овие квалификации, или пак одите, дали веќе оттргнувате она идеја или пак начин на размислување кај може би селекторите во изминатиот временски период, особено селекторите од странство кои што беа на селекторската позиција, кои што најчесто одеа со паролата одиме на нерешено или да не го загубиме над преварот, а тогаш најчесто се случуваше и пораз. Па добро, видете, јас никогаш нема да коментирам мои колеги што претходно биле на моето место, затоа што секој си имал своја филозофија, своја визија и свој начин на работа.
Но факт е дека резултатите во двата изминати квалификацијски циклуса, Македонија заврши последна. И едноставно што планирам јас да направам е да не лутаме толку во изборот на репрезентативци, затоа што сметам дека Македонија најголем проблем во моментот е што нема доволно фудбалери кои настапуваат во квалитетните фудбалски лиги од типот на Англија, Германија, Шпанија. Имаме само тројца фудбалери кои настапуваат моментално во Италија. И сето тоа е проблем кога треба да настапиме, бидејќи знаете, моменталната група кај нас е една Италија, една Шпанија, значи да се врни селекција Израел и Албанија со фудбалери кои настапуваат токму во овие лиги. И еден од тие клучни проблеми е тоа. Но нормално дека и во овие фудбалери постои квалитет. И самиот избор за првиот надпревар од 18 фудбалери, истото го планирам и за следните два надпревари, и моментот кога младите ќе завршат со квалификации, со приклучување на поголем дел од нив, да стигнеме до таа бројка од 25, и мислам дека тоа е доволен број на фудбалери кои треба да го понесат товарот и во овој квалификацијски циклус, но и во следниот. Нормално дека вратите на репрезентацијата се отворени за секој нешто, стандардно ќе бележи добра форма, не да биде еден или два добро одиграни надпревари па така лесно да се влегува во репрезентацијата. Едноставно мислам дека мора тој костур подолго време да биде заедно, за да и фудбалерите и јас како нели се навикнеме еден на друг и да знаеме што очекуваат и они од мене и јас од нив. Пандев успеавте да го вратите во репрезентацијата, да биде носител на играта, но и не само тој, има и одредени други играчи и позиции кои што би требало и во иднина да го зацврстуваат костурот на репрезентацијата и да бидат столбот и во одбраната, и во нападот. На која позиција може би сме малку по... дефицитарни. Така, или па раштивани народски кажано. Па добро, Пандев, викате, успеав да го вратам. Јас успеав да разговарам со Пандев, што ми беше желба првиот работен ден како селектор да поедам кај него, да разговараме отворено. Пандев сам се врати. Пандев многу ја сака нашата репрезентација и неговата желба и односот на надпреварите може да видите колку него Македонија му значи. И јас само имав еден искрен разговор, каде што разговаравме колку е потребен на репрезентацијата и на моје лично задоволство и на задоволство на сите искрени љубители на фудбалот. Горан се согласи повторно да настапи за репрезентацијата после онај мал прекин што го имаше во репрезентацијата. И пак ќе кажам, тоа е на задоволство на сите љубители на фудбалот. Што се однесува за дефицитарните позиции, главен проблем моментално во нашата репрезентација е недостатокот на квалитетни фудбалери, играчи за одсреден ред, каде што мислам дека го изгубивме еден Адеми, за жал, кој играше во голем клуб на врвно ниво. Знаеме ситуацијата со допингот, беше позитивен при неговиот настап во клубот, во Динамо против Арсенал од Лига Шампиони. И добро би ми дошло поголем број на квалитетни фудбалери во тој среден ред. Што недостасуваше во изминатите циклуци или пак сега за еве следниот, или пак општо глобално кажано за целокупната репрезентација? Можеби проблемот е во клубовите, можеби во самата лига наша во која учествуваат клубовите и се надпреваруваат фудбалерите, затоа што одредени други земји кои што беа и под нас на FIFA ранг листата отидоа далеку пред нас. Каде вака го лоцирате можеби тежиштето, проблемот? Па добро, мислам, во работата? Мислам дека главен проблем е сите мора да веруваме повеќе во младите фудбалери. Значи да им се даде шанса, но и да се работи според најсовремени методи за тие млади фудбалери што побргу станат првотимци во своите клубови, а потоа и во нормално низ разни национални репрезентации во својата возраст. Мене ми е посебно драго што фудбалската федерација ги оформи академиите за
за развој на млади фудбалери, каде што се работи според една програма која е спроведена од страна на УЕФА, според нивни надзор, каде младите фудбалери кои се селектирани од сите клубови во Македонија и во странство работат според таа програма, играат голем број на меѓународни надпревари, како пријателски, нормално и квалификацијски, и сето тоа може да во блиска иднина ни донесе фудбалери со репрезентативен калибар. Нормално дека и работата во клубовите е една од основната, една основна поедовна точка и ме радува што веќе имаме клубови како Вардар, како Шкендија, како Работнички, еве Пелистер, кои застануваат на здрави нозе, би рекол народски, и многу брзо можеме да очекуваме и од тие клубови фудбалери кои можат и во клубот, нормално и во репрезентацијата да го подигнат квалитет. Кои се клучните критериуми на еден фудбалер за да добие повик од Игор Ангеловски, селекторот? Па, клучните критериуми е нормално пред се фудбалскиот квалитет да го поседува и како втор е и онај човечкиот, односно карактерните особини, затоа што еден репрезентативец мора да се однесува, затоа се нели и репрезентативци, тоа се репрезентанти на нашата држава и со своето однесување да едноставно го заслужат дресот на репрезентацијата. Но прв и основен критериум е оне фудбалскиот, односно нивниот квалитет и учинок кој во константна форма го прикажуваат, и јас кажав дека основно правило е прво да бидат стандардни во своите клубови за да можат да нели настапуваат за репрезентацијата. Што да очекуваме еве од следниот квалификациски циклус? Имаме тешка група, споменавте и вие самите. За Италија не треба ни многу да се зборува, сите знаеме за тоа каква фудбалска велесила е и во Европа, но и во светот. Што да очекуваме воопшто и од тој надпревар, но и од општо вака од квалификацијскиот циклус? Имате одредени можеби предпоставки или пак видувања за тоа каде едноставно би алоцирале нашата репрезентација? Па добро, јас кажав на пресконференциите дека посакувам во една ваква група Македонија да биде конкурентна. Значи со противниците, на надпреварот со Албанија успеавме да бидеме конкурентни, за жал до последниот, нели до последните минути каде што го загубивме тој надпревар, но мислам дека бевме конкурентни на тој надпревар, посакувам и на следните надпревари исто да покажеме дека без разлика што се квалитетни, без разлика што нели кажавте Италија, Шпанија, Израел, све се тоа во моментов поквалитетни репрезентации од Македонија, но мора да покажеме дека можеме да сме конкурентни на тие репрезентации, да пробаме да освоиме што е можно повеќе бодови и нормално да забележиме некој пласман што сите нас би не израдувало. Не сме од позиција да и претиме сега на една Шпанија, на една Италија, дека посакуваме пласман на завршница, затоа што знаеме... Ако ги измрциме конците, добро ќе биде. Па, јас кажав, значи, јас посакувам да сме конкурентни во оваа група, со сите репрезентации, и онаа главна цел, кога ќе се вклучат и фудбалерите од У-21, да го направиме тој тим кој и во овие и во следните квалификации би играл стандардно, низ квалификациите би не донел подобри резултати од моменталните изминатите што ги имавме. Публиката, што се случува со неа, кои се вашите впечатоци? Публиката, мислам дека еден од основните фактори кои во овој момент мора да и помогнат на репрезентацијата. Јас потполно ја разбирам, значи, и разочарувањето од резултатите и све она што се случува во репрезентативниот фудбал, но публиката е еден од најбитните фактори за да ние сите, ако сакаме да излеземе од ова, едноставно мора да дојде и да не бодри. Нивниот револт е разбран, пак кажувам, резултатите се мерило, но ова мора да сватиме сите дека е репрезентација. Дека јас знам дека резултатите прават еуфорија, јас знам дека резултатите ја подигнуваат таа еуфорија, но во моменти кога не оди на репрезентацијата, тогаш публиката треба да дојде на стадион и да ги поддржи фудбалерите, затоа што имавме можност да видиме на првиот надпревар, значи во Скадар, кога стадионот беше буквално исполнен до последното место, каква атмосфера се создаде и колку тоа им помогна на домашните фудбалери.
но пак ќе кажам, ова е репрезентација на Македонија која сите мора да ја поддржат и кога ја оди и кога не ја оди, така да сите оние што и мислат добро на репрезентацијата, што му мислат добро на македонскиот фудбал, треба да дојдат на стадион, да не поддржат во текот на натпреварот, нормално ако не се задоволни од тоа што ние ќе го прикажеме, ние сме вршители на јавни функции, сме спремни на критики и тоа нема никаков проблем, но додека трае натпреварот, мислам дека треба да имаме нивната поддршка. Да, и сите заеднички да заборавиме на свирежите и на исфиркувањата и во случај кога репрезентацијата во еден период од играта губи или пак ќе го загуби целиот натпревар, во никој случај со тоа не помагаме, во никој случај со тоа не влијаеме мотивирачки плюс за следниот натпревар, туку напротив, можеме да влијаеме демотивирачки, да влијаеме уште повеќе во целокупната можеби разочарувачка атмосфера која што би владеела и нема да си помогнеме ни себе си, ниту на репрезентацијата. Затоа сите заеднички почитувани да се вклучиме во поддршката на македонската сениорска фудбалска репрезентација на било кој натпревар и на било кое место, затоа што репрезентацијата е една и сите ние треба да ја бодриме од почеток, од првата па се до 90-та минута. Ви благодарам за гостувањето и за одвоеното време. Ви благодарам и на вас за поканата. Се гледаме повторно во некоја следна прилика и многу успех понатаму во следниот квалификацијски циклус.